Значи, еве денес, по четврти пат, четврти месец ги поставивме шаторите во Жена парк. Значи, ова е мирен собир, како и полано. Значи, 60 дена бевме со шатори во минатата влада, сега 60 дена помина како новата влада е. Значи, едно од барањата ни е главниот чинител, се разбира, во една влада, премиерот да оствари средба со нас, бидејќи ние застапуваме над 100.000 деца и возрасни со посебни потреби. Значи, овие луѓе не треба да бидат оставени вон општеството и треба да им се даде шанса, бидејќи ние сме пред се граѓански сектор. Значи, во нашата иницијатива се застапени, е мултиетничка иницијатива со здружение од сите националности и пред се мора да истакнеме, бидејќи некои сакат да го злоупотребат тоа, ние немаме никаква политичка заднина. Значи, се бориме за најосновните човекови права за лицата со посебни потреби. Дали имате веќе најава дека ќе се сретнете со премиерот Заев? Па се надеваме дека наскоро ќе се сретнеме, бидејќи, еве, тој дава шанса и можност на многу чинители во ова наше општество да ги слушне лично. Се надеваме дека и нас ќе не слушне лично, бидејќи ние нема да му доставиме барање, туку ние ќе му доставиме и решение, значи проактивни барања, ние ќе му доставаме решение за нашите барања. Ние сакаме да соработуваме со институциите и пред се многу ни е битно и премиерот да не ислуша и да даде зелено светло за тоа.